во различни сегменти од живењето, па и по безбедноста на работното место. Македонија е земја со висок ризик по повредите на работа. Законот за безбедност при работа изминативе години не ги даде посекуваните резултати, велат од Македонското здружение за безбедност и здравје при работа. Кои повреди на работното место се најчести, не штитат ли институциите и колку работодавачите се грижат за своите вработени? Тема на разговор со господинот Милан Пик од Македонското здружение за безбедност при работа. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро. Во последното гостување пред некој месец зборувавме за она последна статистика од 2022, која што и не беше така убава. Кажуваше дека се нотирани 22 несреќи на работно место со смртни последици. Сега претпоставувам дека во меѓувреме имаме некаков податок и за 2023, ги имаме повеќе од 22 или помалку. Што велат статистиките? Благодарам за можноста уште еднаш да разговараме за оваа животно значајна тема, како што е заштита да пријавате или безбедност и здравјето пријавата, како што и самата напоменавте, розите не ни цветат во овој двор, во Македонија, особено некога станува за животот и здравјето на работниците. Најчесто, например, кога доаѓаме во ситуација да говориме за оваа тема, таа е интересна само доколку нешто се случи и ништо повеќе. Во Македонија и понатаму двојно повеќе се гине на работните места отколку што е тоа просекот во Европската унија, но и од друга страна двојно повеќе сме безгрижни по однос на оваа тема дека ги губиме македонските работници. Зошто е тоа така, навистина долго време се прашувам и одговорот веројатно е некадарни луѓе имаме на места каде што би требало да се креираат политиките. Во текот на вчерашниот ден го отворив сајтот на Македонското здружение, сакајќи да дознам колку повреди и во кои сектори имало изминатава година. Долга е листата, а ги има повредени работници и од државен, и од приватен сектор. Но, ако одиме во детали, каде, во кој сектор са најбројни и какви повреди има? Значи, со би рекол децени во Македонија најголемото минско поле е земјоделство. Значи, таму имаме најголем број на оние кои што гинат на работните места. Сега ние ги делиме во категории на загинати на работно место и потешко повредени на работно место. Имаме една трета категорија која всушност е разболени на работните места или како последица на работните места, за кои имаме огромен број или огромен прашалник кој ни виси над главата. Кога станува збор за првата категорија, значи со смртен исход, несреќи, тоа секако е земјоделството, следено од градежништвото, понатаму доаѓа тешката металургија и така натаму. Она што всушност го напомнавте во втората категорија, најголем број на оние кои пријавуваат, секако најревностни се според одредени наши статистики луѓето кои работат во државните институции. Зошто е тоа така? Заради тоа што предпоставам појак е синдикалниот активизам, појак е се оние структури кои што им зговорат, им зборуваат на работниците дека имаат права да ги пријават на среќите на работното место, отколку што е тоа во приватниот сектор, отколку што е тоа што, ајде да кажеме, кај само вработените и така натаму. Кај нас има една болна пракса дека што помалку ја вмешуваш државата, тоест поточно не ги комуницираш овие работи, тие сами од себе ќе помине. Едноставно, несреќа кога се случува, не се случува заради тоа што некој е планирал, него затоа што е непланиран случај. Од друга страна, најголемото азно или најголемото знање можеме да го добиеме токму од анализа на таква несреќа на работното место, за да не ја повторуваме. Кај нас во Македонија едноставно не учиме од нашите грешки, него доаѓаме во ситуација да со години ги повторуваме. Изненадувачки беше дури и податокот кој го споменате во изминатата година, но не заборавајте дека сепак тоа беа години на ковид, кај што имавме затварање на работни места, кај што имавме ограничување на движење и така натаму. Доаѓавме во ситуација дека во просек, ако треба некако да се запамети некоја бројка, тоа е некаде 40-тина загинати на работните места и околу 2000 потешко повредени на работните места. Иако сме во потрага по оваа бројка во меѓувреме, различни институции ни даваат сосема различни податоци. Тоа е една болка. Тоа е болка која што се влече низ годиниве. Како да ги усогласиме податоците во секоја институција да бидат исти? Видете, тоа е работа на знаење. Добро. Значи, ако ние всушност креираме единствена дата база на несреќи на работни места и таа дата база има име и презиме кој треба да ја ажурира,
и кој всушност ќе сноси последици доколку не ја журира, тоа ќе дојдеме во ситуација дека многу лесно податоците ќе не бидат унифицирани. Нема да лажеме, нема да кажуваме до Светска здравствена организација дека ние немаме повреди со смртен исход на работно место. Едноставно создаваме лажни вести. Ние доаѓаме во ситуација дека сме подобри од земјите како што се Норвешка, како што се Шведска, како што се оние високо развиени земји. Обратно, ситуацијата кај нас е немањето на одговорност кај оние што ги плаќаме. Оние кои што всушност секој месец добиваат 100% плата и имаат учинковност од 1%. Доаѓаме во ситуација дека институциите нас не изневеруваат. Статистиката која треба да ги отсликува кај ни се буквално слабите точки во нашето општество кога станува збор за работното место, едноставно не функционираат. Доаѓаме се целокупната проблематика околу безбедност и здравје при работа е едноставно неинтересна тема. Од сите трошоци наедноставно име да скратат на заштита и безбедност? Па не мислам дека кратат, затоа што според статистика на меѓународна трудова организација, особено формулата која развива, вика за земји како што е нашата, се одвојуваат некаде 4% од БДП-то на годишно ниво. Во превод, за да ставим стане јасно на луѓе околку тоа се парите, ако се околу 400 милиони евра, кои што ние директно или индиректно ги трошиме на компензации на несреките на работното место. Не е само дали некој се повредил, него дали застанало производството, судски трошоци, делот на инспекција, застој во, да кажеме, делот на оно што би значило целокупен индустријски развој и така натаму. Едноставно, многу покомплексна е работата, но едноставно, луѓето кои се именуваат да бидат водачи на оваа проблематика или поточно да ја креираат политиката, да ја креираат визијата за оваа проблематика, во минатото се покажало дека доделуваат дури награди на фирми кои што всушност имаат смртни случаи. Двоцифрен број на загинати, голем број на повредени. Колку оној број на повредени е реален и вистински? Има ли работници кои што кријат и се плашат да пријават повреда на работното место? Според наши некои анализи, бројот на оние кои се потешко повредени на работни места некаде се движи двојно повеќе. От оние кои се реално пријавени, во наводници, страфот, реално пријавени. Па има многу, еве јас дури по некоја моја случајност правам и некои си ревизии во фабрики, каде што дури и повреди на прсти, повреди на екстремитети доаѓаат во ситуација во склоп на опис и попис на работни задачи. Чудно е, значи чудно е, дека всушност дека дури и продупчување со игла, продупчување или нагазување на шајка, дури и повреда некоја си удар, се третира, ај, дома ќе закрепнеш, после ден ќе се вратиш на работното место. Едноставно, нашето поимање на, баш буквално, ние ги велиме ризици на работните места, некако е, доколку нема посериозен некој третман, дури и работодавачите ги охрабруваат вработените да не бидат плачковци, да не пријавуваат се и се што за накрајот на краевите, зошто? Да отсуствуваат од работа, да се одмарале по дома, да си го продолжиле викендот. Не, тоа е веќе менталитет. Тоа е веќе начин на размислување каде што вели нашата народна века 100 стапа под туѓи грб воопшто не болат. Ако во државниот сектор синдикалното организирање е добро, па и... Не е добро. Односно, работниците се охрабруваат, еве да го преформулирам, се повеќе да пријавуваат, бидејќи и ги дознаваат во меѓувреме своите права и знаат за нив. Како да ги охрабриме овие од приватниот сектор тоа да го прават? Казни, едукација, кампањи, што е она што на вистина во пракса би било делотворно? Видете, Македонија се обидувала на бројни начини да измисли топла вода. Не е целата работа, не е толку комплексна колку што всушност би требало системска да биде. Во минатото кога дури казните беа оние кои што сметаа дека ќе ги мотивираат работодавачите, се потврлија бидејќи под притисок на самите тие работодавачи во текот дури на короната за двојно ги намалија висините на казните за повреди на работното место или врзани со Законот за безбедност и здравје при работа. Текако тоа помена дека повеќе се исплатува да повредиш некого на работа или да убиеш некого на работа, отколку, например, да ги преземеш превентивните мерки. Како да охрабриме работник тогаш да пријави, ако го знаеме ово? Па, еве вака, конкретно, кога доаѓаме во ситуација дека, всушност, имаме работник ново вработен,
уште во школа треба да го научиме дека има права, но има и обврски. Обврските создаваат права, не обратно правата да создаваат обврски. Обврските кои што всушност треба да си ги изработуваш на работното место и ти отвараат права да пријавиш небезбедно работно место. Значи, кога ќе го пријавиш на безбедното работно место, не да ти биде страв дека бројот на инспекција ќе биде залудно да го контактираш, него едноставно да дојдеш во ситуација да се пожалиш за одредени работни места, доколку сметаш дека всушност ти се прекршени одредени права. Но пред да стигнеш до тоа, треба да го искомуницираш буквално и работодавачот, да дојдеш во ситуација да му напоменеш дека заради ова небезбедно работно место може да има, да кажеме, повреда. Кога доаѓаме веќе и во ситуација на образование, бидејќи клучот е на подигнување на свеста, на образованието, клучни се и самиот рековте синдикатите. Синдикатите, доколку почнат да доаѓаат во ситуација да синдикално работат и им се овозможи синдикално да работат, тогаш сметам дека голем дел од овие работи ќе бидат веќе научена лекција и усвоена лекција. Може да видиме што велат вашите колеги од Битола кои се занимаваат со оваа проблематика. Слободна. Колегата Стефче Митровски го имаме на второто линковско вклучување. Стефче, какви се податоците од Битола за повредите на работното место? Да, Христина, со мојот гостин Педо Јакзавич, председател на Регионалното одружение при заштита на работа, ќе ги анализираме податоците што се однесуваат на Охридско-Пелагонискиот регион. Господине Придак, што кажуваат податоците во однос на минатата година? Кои се најчести повреди на работните места? Добар ден. Прво да ги поздравам сите гледачи на Македонската радиотелевизија и да им посакам на сите работници во Македонија безбедна и сигурна работа. Бројот на повреди е идентичен скоро секоја година и се движи од прилике, значи зборуваме, од година во година, од месец во месец, по 20 повреди на работно место. Тоа е секој месец. Значи, секој месец имаме 20 повреди што се пријавуваат во Државниот инспекторат за труд. А бројот на смртни случаеви, за жал, во овие 50 години, што ги анализира нашето здружение, е идентичен и е од едно до две значи еден до два смртни случаеви на работно место секој година. Која е формулата да се подобри ова ситуација? Лежи ли проблемот во подобро синдикално организирање или пак нешто друго? Прво, треба стрикно почитување, нефиктивно почитување на Законот за безбедност и здравје при работа. Второ, треба едукација на населението, бидејќи безбедносната култура во секој аспект, не само во аспектот на работата при на заштитата при работа, туку и при цела безбедносна култура на населението е на ниско ниво. И тука лежи проблемот. Значи едукацијата од прво одделение до четврта година, па и факултетите треба да бидат отплатени. Тоа треба образовниот систем да го реши. Сметам дека тоа е тука е проблемот, најголемиот. Во разговорот во Скопското студио слушнав го спомнаја државниот, приватниот сектор, но јас ќе начнам што со оние странски инвеститори кои ги има тука во нашава земја, колку тие ги почитуваат оние безбедносни мерки? Имав можност да се запознам, бидејќи странските инвестиции, 90% од истите ги почитуваат и ги унапредуваат, бидејќи сите работат со стандарди повисоки од македонскиот, зборуваме од законот, тие и скоро сите имаат применлив ISO стандард 45001, тоа е за здравје при работа, тоа е стандард и со кој се унапредува. Значи, безбедноста и здравјето при работа во самата организација. Стриктен пример, са, не сакам да спомнувам име, ние имаме во Битола со 6000 вработени за време на ковид криза, кога немавме ниту еден кластер. Значи, сето тоа е успех на безбедноста и здравјето при работа во самата организација. Нормално и на менеджментите. Имавме прва термална камера во фабрика во Битола, кога се уште аеродромите во Европа не беа екипирани и немаја адекватен одговор на ковидот. Значи, сепак се работи. Осигурителните компанија ќе речат дека тие предначат кога е во прашање на приватно здравствено осигурување. Не би рекол. Не би рекол. Јас мислам дека сепак значи почитувањето не можам да се согласам со тоа. Значи не можам да се согласам дефинитивно со тоа дека се предначи тоа. Добро, кога се прашање стоматолошки услуги и други работи. Мислам дека здравството во нашата
и примарното, и да речем и државното е во ред. И за накрај, колку нашата законска леголотлива е усогласена со на европска, кога е во прашање заштита да пријава? Дефинитивно е усогласена законодавството, значи безбедноста и здравето при работа, и сакам тука сепак да ги да дадам позитивна оценка за Министерството за труд и социјална политика, Државниот инспекторат за труд, бидејќи сите здруженија, четирите македонски здруженија за заштита при работа, сме вклучени во донесувањето на законските нормативи. Ви благодарам што бете гостин до Тинската емисија. Христина, ова е накусо сликата за ова состојба во Охридско-Пелагонискиот регион. Благодарам, Стефче, за информациите. Милон, да заклучиме. И вашиот глас ќе биде многу посилен, доколку и граѓаните, и работниците се охрабруваат да говорат за себе гласно и да се борат за себе. Јас велам, тргнете од најличната, најегоистичката, најегоистичкиот порив. Ваша желба е да бидете здрави и безбедни на работното место. Ако вие не дојдете во ситуација и правите компромис со тоа ваше највредно што го поседувате, тогаш зошто другиот би го ценал тоа, на крајот кога смета дека тоа со пари се компензира. Вие доаѓате во ситуација дека често пати, кога правиме дури, колега ме инспедираше, дека кога правиме дури разговор со синдикатите, направивме една анкета, вели, 85% воопшто не знаат дека, од работниците, не знаат дека постои закон за безбедност и здраве при работа. Доаѓаат во ситуација дека само кога ќе се повредат на работните места, тогаш е, офлеле, мори мајко, што треба сега да правам? Сега, да. Не, тогаш доаѓате во сосема една друга област. Таа е областа на здравството, кај што треба да се залекувате, кај што треба да го одржувате тоа здраве што ви преостанало. Безбедност и здравето при работа има друга идеја, а тоа е да превентивно делувате. Она што најчесто, например, кога станува збор за оваа долга наша песна на небезбедност и незаштита на работните места, треба да ја сумирам во една реченица, тоа е секогаш работите одат во позитивна насока кога имате луѓе кои ја разбираат проблематиката. Кога имате оние кои што импровизираат, па најчесто се случуваат и сите овие глупости. Ни требаат повеќе од оние првите во насока на превенцијата и јавното говорење, па ние ќе го правиме тоа во периодот кој следува. Благодарам. И на вас ви благодарам за можноста.